Еве, денес сме тука во Струмица на средба со младите. Сакаме малку да ги придвижиме посериозно работите, особено во делот на младината, секако и да се интензивира партиското работење во наредниот период. Како што знаете, и Република Македонија со тој и СДСМ сме во една фаза која што е нова за сите нас, меѓутоа убава фаза од историјата на Република Македонија. Во исто време реформската влада веќе започнува со своите сериозни чекори во имплементација на она што се велеше програма План за живот, но сепак не треба партијата да остане во втор план, бидејќи, како што знаете, локалните избори наближуваат и полека мораме да ја мобилизираме и младината и партијата. Токму затоа сме вечерва тука да разговараме со младите за тоа што се случува во моментов, што да очекуваат во идниот период, особено во делот за младите, и како младите повеќе да се мобилизираат и да се вклучат во наредниот период пред локалните избори, бидејќи секако удар на режимот е сериозно зададен, меѓутоа главниот удар на режимот треба да се зададе на локалните избори, каде што токму режимот ги постави пипците во изминатите години. Ние сме сигурни во победата, меѓутоа, како што знаете, животот во Македонија и победата на локалните избори сепак треба да се сработат, па еве вечерва од победнички и слободна Струмица започнуваме со интензивирање на партиските и младинските работи и кампањи. С оглед дека сте пратени на владеачкото парламентарно мнозинство, може ли да очекуваме посветни денови за младите во Република Македонија и да се стопира тој тренд на иселување, с оглед дека бевме сведоци на тоа? Впрочем, токму запирањето на иселувањето на младите и токму враќањето на животот, што символично значеше и враќањето на младите во Република Македонија, беа она што ни беше клучна нишка во програмата во изминатиот период. Знаете, и премиерот Заев и ние сите останатите ставивме сериозен акцент на тоа. Тоа ќе биде акцентирано секако и во делувањето на владата. Час поскоро да почнеме со спроведување на мерките кои што треба да обезбедат пристоен и нормален живот на младите тука во нивната татковина во Република Македонија.